По средбата на Заев и Ахмети зачестија информациите дека неделава се подготвува свикување на собранието. Правните експерти за Нова ТВ велат дека за продолжување на прекинатата седница на која беа верификувани пратеничките мандати не е потребен мандат од Иванов, бидејќи на оваа седница нема да се гласа влада, туку избор на нов претседател на собранието. Специјалното јавно обвинителство денеска го објави третиот шесмесечен извештај за својата работа. Со оглед на фактот дека сѐ уште не е конституирано собранието, СЈО извештајот го достави до Советот на јавни обвинители. Во последните шест месеци биле отворени 14 нови предистражни постапки и заедно со 54 предистражни постапки отворени од неговото формирање, во моментов има вкупно 68 предмети кои се во фаза на предистражна постапка. Против Сеат Кочан е направена цела конструкција само затоа што тој е сопственик на медиум и целта е да се наштети на неговиот углед, истакна на денешната јавна седница на Апелацискиот суд адвокатот Никола Додевски, бранител на Кочан, првоосомничен во случајот Труст на СЈО. Од Специјалното јавно обвинителство пак рекоа дека самото тоа што веќе неколку дена не се знае каде е Кочан, само се потврдиле нивните стравувања за можноста од бегство.